Првиот неработен ден во новата година Пониква го дочека со многу посетители кои уживаа во сончевото време, малку снег во извонреден планински амбиент, како порачан за прошетки и разбистрување по новогодишната ноќ. Паркинзите пред одморалиштето и Остоговски бисер преполни со возила со регистарски таблички од многу градови во државата. Угостителските капацитети исполнети до последното место и премали да ги примаат сите кои на 1 јануари 2020 година излегува на планина. Поради тоа, многумина само доаѓаа и се враќаа без можност да седнат на ручек и да поуживаат во тоа што го дала природата. Може само да се претпостави како се чувствувале тие што извозеле стотина километри за да поминат убав ден во планински амбиент, но без резервација, биле приморани по кратката прошетка да се вратат и да бараат алтернативни решенија. Можеби токму ова искуство е поттик да се изнајдат решенија во празничните и деновите за викендот овде да се стави во функција додатна угостителска понуда за Пониква да привлече и пречека што повеќе туристи. Со резервирани и пополнети капацитети се пофалија и во Осоговска куќа, лоцирана на околу 1000 метри надморска височина, меѓутоа, за разлика од летниот период, кога овој објект може да прифати и над 500 гости, зиме можностите се тројно помали. Но тоа е проблем кој се повторува со години наназад, кога има зголемена посетеност, бидејќи од друга страна, многу месеци и денови во годината се пасивни, без посетители и промет, што им го отежнува работењето на угостителските работници.